А кој ти кажа? Да. Аха, најдобра битка против лажни вести се вистински вести. Така е. Јас, на пример, секогаш им викам, абе, видете го изворот. Дури и приватно ми се лутеле луѓе. Кој ти кажа? Кој ти кажа? Прво им е. Јас дома така им викав на децата. Кој ти кажа? Значи, многу е битно кој ти кажа. Значи, ако ми е мене кажано од релевантен човек, без разлика дали е инфлуенсер, релевантен во својата професија, стручњак по некои прашања, или соговорник во телевизија, соговорник во пишан медиум, во интервју, ако знам дека тој човек вреди тоа што го кажува, значи дека знаел, учел школа за тоа, тогаш нормално е дека ќе му верувам. Ние можеме да си раскажуваме, можеме да држиме и предавања и на деца од средна школа и од основно училиште. Погледнете ваму, проверете. Има едно чудо правила, водич, на пример, да се провери нешто. Меѓутоа, ако вие го немате изворот, го немате од каде да видите, да, ова е веста, ова е вистинската вест, ова е нешто што е проверено, тогаш џабе.